Кога ќе треба да се бањаш, да се тушираш, буквално со лонче се тушира. Вака во 21. век живеат околу 200 жители во селото Љубанци. Тие за време на високите температури преживуваат во сурови услови. Редовно плаќаат сметки за вода, но вода немаат. Влечат полни канти од природните извори за да одржуваат лична хигиена. Се случувало и по месец дена на температури од плус 40 да бидат без основното средство кое е неопходно за живот. Жителите на ова место меѓу Љубанци и Љуботен имаме голем проблем. Значи, не можеме да одржаваме најосновни хигиенски потреби. Немаме вода, ни раце да измиеме, ни лица, да не збориме за перење и за други работи. А имаме со водовод обврска да ги плаќаме, значи, давачките, а и они треба да имаат обврска према нас. Нели, секој договор има права на едниот, давателот на услуга, и на примателот. Ние нашата услуга што ја примаме, си ја плаќаме редовно, меѓутоа водовод не излегува во пресрет. Срамота е, 21. век сме, вода да нема. Со нога скршена сум била. Со нога да идем кај ќерка ми у Љубанци, да дојде зетот со кола да ме земе, да се измием и три балончиња вода да ми донесе горе за пиење. Жителите посочуваат во овој период од годината маката е уште поголема, бидејќи школската година е почната, а дечињата кои одат на училиште треба секојдневно да бидат испрани и чисти. Се пожалиле и до надлежните, но слух за нивниот проблем нема никој. Тие се прашуваат кој си земал за право да ја завари шахтата и да го сопре вентилот, па селото да остане без капка вода. Денеска воопште немаше вода. Вчера имаше 1 саат вода, завчера немаше, па ќе има, и тоа во ноќни часови. Значи, треба како вампири да стануваме, да наполниме некоја шише вода, канта или кофа, да ни се најде за тој ден. Цел месец нема вода. Ни дење, ни ноќе. Доаѓаш од работа, значи, треба да се измиеш, да, основните потреби, значи. Така? А вода нема. Ќе ти дојде некој на гости, сака водичка се напие, да замие раце, нема вода. Значи, тоа е оној, ама видите, значи, у месецот еднаш ако дојде, два пати да речам. Овде ни го швајцува вентилот. Вратата ги швајцува, ова е вентил за висока зона. Овој вентил овдека е за висока зона. Ние сме од крај, не сега, од крај, од кога го стави 85-та, овака е. Само не баш овај, 2 месеца немаме сега овај година. Не утепа овај година. Жителите посочуваат дека на планината близу до селото имало извори кои според нив може да бидат искористени за поголем доток на вода. Постојат многу решенија, но никој не сака да се ангажира и да помогне, алармираат тие. Од 2012 година јавно претпријатие Водовод и канализација ја презема обврската за одржување на водоводниот систем во селото, кое не се снабдува од изворот Рашче, туку има сопствени извори. Селаните не испратија со надеж дека надлежните конечно ќе најдат решение за нивните маки. Во меѓувреме им останува да се молат да заврне дожд, водата да ја собираат, да ја топлат, за така да одржуваат хигиена и да ги пратат децата чисти во училиште.